Во рамките на одбележувањето на традиционалната недела на солидарност, Општинската организација на Црвениот крст од Струмица денес организираше собирна акција со поставување штанд во центарот на градот. Имено, хуманите граѓани денес ќе можат да донираат и храна, облека, обувки и средства за хигиена и истите да бидат наменети за помош на семејствата соочени со одреден социјален ризик. Секоја година Црвениот крст на Република Северна Македонија за одбележувањето на Неделата на солидарноста, регулирано со Законот на Црвен крст на Република Северна Македонија, организира хуманитарна акција за помош на ранливото население под мотото „Вашиот прилог значајна помош“. Неделата на солидарност е во тек и трае од 18 до 24 април. Акцијата има за цел да се подигне свеста на населението за потребната меѓусебна поддршка и да се обезбеди помош за најранливите категории. Во акцијата може да се донира храна, облека, обувки, средства за хигиена и истите да се предадат во општинските организации на Црвениот крст. Исто така може да се донираат парични средства преку двата оператори, Македонски Телеком и А1 Македонија, на телефонскиот број 143400, како и уплата на средства на сметката на Фондот на солидарноста на Црвениот крст на Република Северна Македонија. Со собраните средства ќе се набават пакети со храна, истите ќе се дистрибуираат на семејствата во социјален ризик. Наша цел, никој да не заспие гладен. Младите волонтери, како и многу пати досега, ја поддржуваат секоја акција и одговорно придонесуваат за успешноста на истите. Да, ние како волонтери на Црвен крст на Струмица сме секогаш спремни да помогнеме во активностите кои ги организира нашата општинска организација. Секогаш сме тука да помогнеме на било кој му треба помош и да застанеме во првите редови. Од Црвениот крст од Струмица велат дека треба да се подигне свеста кај населението за потребната меѓусебна поддршка и да се обезбеди помош за најранливите категории на население. Децидни се дека како организација секогаш го истакнуваат значењето на фундаменталниот принцип на Црвениот крст, односно хуманоста.